Имаме одлична можност овој викенд да имаме една убава средба со НДИ и СУСЕИД, да разговараме за тековните политики, разговараме што се случува во минатото, а секако да гледаме кон иднината. Одлични средби, одлични можности заедно со пратеничката група, со раководството, извршниот, централниот комитет, како и други структури на партијата, разговараме на многу теми. Одлично е што гледаме што во минатото се случувало во друга насока, да ја подобриме таа насока, да гледаме кон иднината и да ги подобриме сите структури во партијата. Интересно е што во овој период се распиша и претседателските избори. Имаме една интересна трка во самата партија, една демократска трка, каде што имаме повеќе кандидати кои започнаа веќе да идат по терен, односно по општинските комитети. Овој турнус на сите кандидати каде што ќе може да се обратат пред делегатите е одлична можност и одлична шанса да ја покажеме демократијата во ВМРО-ДПМНЕ. Ја ги поздравувам сите кандидати тоа што го прават и што се претставуваат како личности. Се разбира, ја претставуваат и својата визија и ја претставуваат својата програма. Се надевам дека овие неколку денови, се до нашата престолна конвенција која ќе се одржи во Струга следниот викенд, ќе имаме одлична можност сите комитети да ги запознаат кандидатите и секако на таа конвенција да победи најдобриот кандидат, кој се разбира ние сите сплотено и заеднички ќе го поддржиме и ќе одиме кон таа победа. Но многу е важно, освен овие претседателски избори, да ја повикаме власта да распише предвремени парламентарни избори. Како што можевме да слушнеме од високи владини претставници, велат дека многу било важно да го слушнат гласот на народот. Ние ги повикуваме. Ајде да го чуеме сите заедно гласот на народот и да видиме што вие имате да испорачате и она што го лажевте во минатото, сега да им го објасните на граѓаните зашто е тоа така. Ние ќе излеземе со одлична програма и викам уште еднаш, ајде, охрабрете се, бидејќи сакате да се фалите со вашите политики, ајде народот да процени дали се тие реални и дали ја имаат вашата доверба. Ајде да излеземе и на предвремени избори, за народот да си го каже своето мислење.